Значи, во делот на јавност и јавно мислење, зборувам за предмети, за кај колегите не можам да кажам во детали, значи не ги знам во детали силабусите и програмите. За кај мене, јавност и јавно мислење, затоа што работам истражување на јавно мислење со студентите, и тука исто така адресирам и прашања кои што се поврзани со медиумска писменост и лажни вести, па дури и говор на омраза. И истражувачко новинарство, значи исто така имаме сегменти, не значи дека целиот предмет е посветен на тоа, но имаме сегменти кои што со цел да имаме професионално истражувачко новинарство, ние мораме да бидеме свесни за одредени аспекти кои што се поврзани со продуцирањето на лажни вести или медиумската писменост. Меѓутоа, она што јас го разработувам не се толку технички аспекти, колку повеќе одредени социолошки проблеми поврзани со функционирањето на општеството и севкупната поставеност во општеството, во однос на наведените прашања кои што се однесуваат на испитување на јавно мислење или пак се однесуваат